Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство воведа ограничување за движење на сителица во шумите и шумските појаси за периодот од 22.7. до 5.8. годинава во терминот 7 часот наутро до 17 часот попладне. Исклучок се лицата кои има добиено соодветна дозвола од јавното предпријатие за стопенисување со државни шуми, македонски шуми и субјектите кои управуваат со заштитните подрачја. Имено мораме да апелираме до граѓаните да бидат доста внимателни, значи апелирам да се редуцира одењето во шумите, непотребно движење да нема, затоа што исто така тие мора да знаат дека мора да поседуваат дозволи за движење во шумите, кои што ги издаваме во предпријатието, во дирекцијата на ЈПО Македонски шуми. Исто така, доколку некој од нив движи во шумата и најде на ситуација која што е карактеристична, не дај Боже шумски пожар или некоја кражба, апелирам да веднаш истото го пријави на телефоните 195, 193 или 192, значи на кој и да биде, ќе веднаш експресно ќе бидат запознаени сите институции. За непочитување на одредбите од оваа забрана и физичките лица кои се затекнати да се движат во шума без соодветна дозвола, ќе им се изрече глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противредност. Исто така се известуваат сите граѓани дека е забрането палење на стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата и друг земјоделски отпад на земјоделско земјиште како превентивна мерка за заштита на шумски пожари. Морам да кажам дека од искуството во минатите години, пред се пожарите настануваат поради факторот човек, што значи многу ретки се пожарите кои што настануваат од природни појави сами по себе. Да не кажам сите оние кои што движат во шумата, не сакајки пред се, значи може да дојде да направат ситуација која што ќе иницира понатаму некој шумски пожар. За непочитување на одредбите од оваа забрана се предвидува глоба во износ од 1500 до 3000 евра во денарска противредност.